Добре дојдовте во овој видео туторијал. Во ова видео ќе ви ја прикажам ролјата еФактура админ на логин системи во Бизнис Централ. Преку оваа ролја можете да пристапите до сите податоци поврзани со електронските фактури за УJП, како и да ги следите сите испратени, примени и обработени документи. На почетната страница ги гледаме плочките и информативните панели кои даваат брз увид во статусите на еФактурите. Издвоени се сите шифрарници кои се зададени од УJП. Овие кодови се официјални вредности што УJП ги користи и истите ги поврзуваме со соодветните полиња во Бизнис Централ. На овој начин системот точно знае кој тип на документ се испраќа и обезбедува правилна и усогласена комуникација со УJП. Во делот продажба се наоѓаат сите продажни документи, а во делот подесувања се наоѓаат сите технички и системски поставки поврзани со интеграцијата. Во делот еФактури можеме да видиме колку фактури се успешно испратени, колку чекаат одговор и дали постојат грешки или одбиени документи. Кога една фактура е успешно испратена, потпишана и одобрена од УJП, УJП враќа EUID код и QR код кои може да ги забележите во десниот дел од екранот. Ова беше краток преглед на ролјата на логин системи во Бизнис Централ и како преку неа се управува целиот процес на електронска фактура со УJП. Доколку имате дополнителни прашања или ви треба подетално водство, слободно контактирајте.